По три години пауза, но со голем хит, охриѓанецот Петар Марковски се враќа на музичката сцена. При гостувањето во емисијата Промо, тој истакна дека е презадоволен од реакциите и коментарите на јавноста за неговата најнова песна „Уна синьора“. Ништо не ми треба мене, само ти да си тука во било кое време. Направи мала пауза од музичката сцена, но сега повторно се враќа и тоа со голем хит. Петар Марковски пред извесно време ја промовираше неговата најнова песна која носи наслов „Уна синьора“ заедно со спот. Младиот пејач гостуваше во емисијата Промо, при што истакна дека е презадоволен од тоа како е прифатена песната, а се разбира и од коментарите кои секојдневно ги добива од неговата публика, блиските пријатели и соработници. Точно така, да, помина отприлика три години. Во меѓувреме снимав некои преработки на виолина, кавери, но далеку од тоа, значи, она што го правам, односно компонирањето, пишувањето песни. Подолго време го паузирав, можеби на некој начин дека не само јас, туку и целата естрада беше во еден момент како разнишана. Сите веќе се сведија на една рака пејачите кои останаа да прават музика тука кај нас во Македонија, можеби затоа што немаше доволно поддршка медиумска и, значи, од сите страни, па на некој начин и јас паднав во таа блага депресија, да кажам, да престанам да пеам. Но, ете, се случи некој пресврт во целиот тој период од тие три години, каде што сватив дека стварно ова е моја љубов која сакам да ја негувам долго време. По паузата од три години, Петар вели дека она што го натерало да се врати на сцената е преголемата љубов кон музиката и пеењето. Па искрено, првично со голем страв на некој начин го започнав овој проект, бидејќи самото тоа што се измешани неколку јазици во песната и ми претставуваше на некој начин како мал ризик, како ќе го прифати тоа народот, бидејќи на моменти знае публиката да биде повеќе критична и сепак е момент во прашање дали ќе го слуша тоа или не и како ќе реагира, но ете, од првиот момент кога ја објавивме песната, имавме прекрасни коментари за самата песна. Сите ни честитаа, имаше луѓе кои воопшто досега не сме ни искомуницирале, па сме добиле многу пофални зборови. Петар вели дека следниот период ќе продолжи да работи со полна парја, а веќе најавува и нова песна која ќе излезе за скоро време. Нема, нема друга на свет. Mia bella signora.